Добро вечер, 24 анализа, добре дојдовте. Една недела по крвавиот четврток во собранието веќе е видливо дека се санираат материјалните штети од хаосот кој што се случи. Лепењето на законодавниот дом и пратениците и седнувањето на пратениците едни спроти други се чини ке трае малце подолго. Ке успее ли да се залепи собранието и да стане вистински законодавен дом, контролор на власта или пак и понатаму ке биде само гласачка машинерија? Ке успее ли председателот на собранието Талат Џафери да се издигне над партиското и да биде државник во собранието согласно уставната функција која што ќе ја обавува во наредниот мандат. Како законодавниот дом да профункционира со сите пратеници во него, дали на масата во кабинетот на председателот на државата ќе се најдат и останатите обележја на останатите етнички заедници, за само како што вели самиот председател на собранието, биде председател на сите пратеници. Ова е само дел од дилемите и прашањата на кои што вечерва ќе разговараме. Јас сум Душица Мрѓа, а вечерва гостин во 24 анализа е Талат Џафери, председател на собранието. Добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер, добро ви најдов. Ви благодарам што прифативте поканата. Господин Џафери, турбулентна недела зад нас. Крвавиот четврток помина една недела. Од тогаш слегнуваат емоциите, вие бевте и во Брисел, поддршка од Европската Унија, поддршка од Соединетите Американски држави. Само кусто пред да најавам за почеток блок реклами, колку сте задоволен од првата официјална посета? Па, лично може да кажам, презадоволен сум од првата официјална посета на Брисел во контекст што на невисоко ниво, значи, бев примен промптно по изборот, значи, како председател на собранието и уште еднаш ја искористија можноста представниците на Европска Унија да искажат безрезервната поддршка на изборот на председател на собранието на Република Македонија со укажување на поддршка на сите активности во иднина на собранието по однос на враќањето на нормалниот начин на функционирањето на собранието на Република Македонија. За праките од Брисел детално ги разговараме тука на јавен блок на реклами. Добри дојдовте назад во студиото на 24 анализа. Господин Џафери, денеска стигнавте од Брисел, денеска се вративте, средби со Јоханес Хан, со Федерика Могерини, со европретениците. Еврокомесарот за проширување Јоханес Хан по средбата изјави дека македонскиот законодавен дом сега треба непречено да работи, ги повека сите претеници да учествуваат во нивната работа и да не прават обструкции. Како планирате да го изведете тоа, кога партијата со најмногу претеници во законодавниот дом, ВМРО ДПМН, вели дека сте незаконски избран и нелегален председател за нив и не ве признава? Добро, ја лично немам коментар политички по однос на можна политичка одлука на политичка партија која е дел од парламентарниот состав. Во тој контекст е легитимно право на субјектот да одлучува што и како понатаму. За мене е битно дека уживам поддршка на мнозинството во собранието во смисла на уставните и законските определби и од тука извира моите права и надлежности како председател на собранието на Република Македонија и во тој контекст и во текот на средбите вчерашниот ден во Брисел со сите инстанции, значи со сите представници во Брисел повторив дека јас како председател на собранието на Република Македонија ќе се однесувам во дуот на правата и обврските што произлегуваат од Уставот и од Деловникот за работа на Собранијето и Закон за Собранијето, почитувајќи ги сите политички партии, односно сите пратеници од политичките партии, без оглед на политичката провиненција, односно етничката и било каква друга провиненција, и да се стави во функција, односно во работа институционално да може да течат работите на собранието на Република Македонија. Сепак тоа значи и комуникација со пратениците од ВМРО ДПМН, доколку решат да останат и да учествуваат активно во работата на собранието, бидејќи не знаеме која ќе биде нивната одлука, може да решат и да го бојкотираат законодавниот дом. Кој ќе биде вашиот шекор? Па, бидејќи тие вас не ве признаваат. Во секој случај, покрај неформалните комуникации со деловникот за работа е пропишена и формална комуникација меѓу координација, мислите? Меѓу председателот на собранието и пратеничките групи и во тој контекст ќе се користи секое право, односно секоја можност за комуникација во тој контекст, а
кажувам пак дека избор на пратениците како ќе се однесуват, е тоа нивно право. Во секој случај се надевам дека после настаните од 27 април, понатаму сите сме се освестиле дека докај може да одат работиве и што побргу 27 април, иако и физички зад нас, но последиците да се отстранат и да остане само како лошо сеќавање, како настан кој што не смеел никогаш да им се случи на демократијата, а поготово на Република Македонија, имајќи предвид сите карактеристики на функционирањето на општеството во Република Македонија. Ке зборуваме подоцна и за деталите околу кривавиот четврток. Направивте ли некој чекор во изминатава недела во однос на релаксирање на односите со пратениците од ВМРО ДПМН? Имавте ли средба со поранишниот председател Трајко Велјановски? Па добро, во секој случај конкретна средба немавме, но се обидов да воспоставам комуникација онаква како што и доликува да се воспостави. Соодветен одговор од таа комуникација добив од представник, значи, на ВМРО ДПМН. И во тој контекст оставивме заеднички да неколку дена тоа легнат работи во смисла да се смири ситуацијата, сите да излезат од тој шок што го доживеевме во дента, значи вечерта на 27 април. И понатаму, значи, во контекст на оно што е моја надлежност и обврска и право да продолжам да воспоставам контакти пошироко со нив. Кога може да се очекува првата координација кај председателот на Супранијето? Па добро, се е сварна проценка. Сега таму се пропишени работи. Ја мислам дека уште овој понеделник е не соодветно да се свика координација. Ќе оставам простор, иако како дел од обврската деловничка е секој понеделник во 10 часот да се свика редовна координација. Имајќи ги предвид околностите, мислам дека е неопходно уште овој понеделник да не го користам, односно да не ги оптеретам со таа обврска претениците, но верувам од следниот таму понеделник да почне да профункционира координацијата во смисла како што е пропишено во деловниците. Нелегално и незаконски избран председател на Собранијето со прекршување на процедурите и на деловникот, како што избројле од ВМРО ДПМН, е над 28 прекршувања на деловникот и процедурите, кривични пријави најавени за Ферит Мухич и за Горан Мисовски од ВМРО ДПМН. Господин Џафири, може да ви се оспори изборот? Законски, легално? Па јас мислам дека не може да се оспори изборот. Изборот е легитимен, легален, имајќи предвид дека тоа израз на волја на мнозинство пратеници во Собранијето на Република Македонија, која што е одредба определена со одредби на Уставот и на деловникот, и во тој контекст, значи, нема законска правна основа да се оспори. А по однос на делувањето на ВМРО ДПМН, сега кажувам, не би сакал да коментирам, затоа што тоа се... Конкретно најавуваат мерки околу прекршување на процедурата за вашиот избор, како што велат? Па нивно право да си го користат можноста за оно што се убедени, а друга институција треба да докаже и покаже дека не е така. Ит мандати сте пратеник, бивте координатор, мислам дека во два мандати, ако не и повеќе, се прекршили процедурата? Како на затворена седница, на затворена конститутивна седница, повторно се отвори седницата од друг председавач? Не е прекршено процедурата, затоа што деловникот за работа на Собранијето на Република Македонија во член 78 став 2 предвидува можност во текот на седницата да по предлог на председателот, односно председавачот во било која смисла да се земе, по предлог на предлагачот на материјалот кој е во тек на расправата, или по предлог на еден пратеник кој ужива поддршка на 10 пратеници, без расправа, ведеш да се стави на гласање за да може мнозинството да одлучи по односно барање на кое е предмет на барањето. Конкретно во случајот беше барање... Конкретно беше барање да се прекине расправата по точката 3 и да се премине на наредна точка, да се избере председател, кое што барање председавачот не го испочитувал. И ја затвори седницата? Не ја затвори седницата, не може да ја затвори седницата, ако не е, значи не може да се затвори седницата, дори не се исцрпат точките од дневниот ред. Тоа е, ако е така, ако се е случило така, тогаш е прекршена, значи, процедурата. И во секој случај таа седница не може да се смета како затворена, затоа што останало на
половина расправа, значи по точката 3, на која што може секако да се врати собранието да расправа по таа односна точка. Има записник од вашиот избор? Има записник и има све и истото, да, и истото е поднесено до службен вестник за објавување соодветно процедурите кои што се. Уште не сте, одлуката се уште не излезена во службен вестник, зошто им требаше толку долго? Ние сме биле свидоци дека имаше и вонредни издания, имало... Не би сакал сега да ценам и да тврдам што е причината. Битно е процедурата од страна на собранието запазена. Во соодветно време, значи, доставено материјалот за објавување и во тој контекст ја надлежностите на службен вестник не би сакал да ги коментирам, затоа што тоа е нивна надлежност, доколку има... Дали препознавате евентуална обструкција, ми е поентата? Не, по однос на тоа само би сакал да кажам дека воопшто не е битно таймингот на објавувањето на одлуката, затоа што одлуката има диспозиција дека е важечка од моментот на донесувањето, а не од моментот на објавувањето. И во тој контекст, значи, нема пречки јас да ја вршам функцијата како што... Впрочем, ја вршам од 28 април на вам. Воспоставивте власт во собранијето? Ве слушаат собраниските служби? Па, по оваа прилика би сакал да истакнам како позитивен дел фактот што службите, барам тој дел кој што до сега е консултиран и од кој што е побарано да извршува дел од функциите, ги извршуваат во смисла на оно што е нивна професионална надлежност и обврска, и во тој контекст немам забелешки и се надевам дека службите така ќе продолжат да постапат по нивните обврски и професионални надлежности. За сега, значи, немам замерки по однос на оно што значи функционирање на собранието во смисла на работата и обврските на службата. На што се должи окупацијата на кабинетот на председателот на државата, која што траеше само еден ден? Мислите, председател на собранијата? На собранијата, се извинувам. Па ја не сум ја третирал тако. Ден кога дојдов на работа, се вршеја работи околу отстранување на последиците од 27 април. Сипак таму видовме фотографии. Јас ви кажувам за моментот кога влегов, затоа што првиот сум кој што сум влезен во објектот, поминав покрај канцелариите, видов дека се работи на отстранување на последиците и во таква ситуација и во таква состојба не влегов во кабинетот, односно во тие простории кои што се предодредени како кабинет на председател на собранието, но тоа не било пречка јас да бидам во друга просторија да си ја вршам функцијата, и во тој контекст не ја доживувам како окупација на просториите на председател на собранието, но тоа останува на тоа да си се објаснат тие што биле таму. Релативно кратко траеше. Тој вилат од ВМРО-ДПМНЕ не било окупација, току било координација. Зошто поранишниот председател Трајко Велјановски, токму предениците на ВМРО-ДПМНЕ, токму во кабинетот на председателот на собранието ќе однесе? Ајде јас да го гледам и вака. Удобно му било многу таму? Не во таа смисла. Поранешниот председател бил 3 мандати тука и веројатно во моментов кога требал да изнесе лични работи од таму, јас сум имал сенси кон таа обврска моја, да не по секоја цена сега инсистирам да влезам или да избркам некого од таму. Било легитимно, колегијално од моја страна, да овозможам определено време да може и он да ги изнесе своите работи. Или ти спија последно кафе со Емо Димитријовски? И во тој контекст сега сите се тие пратеници и нема спорно по тоа кои све биле присутни, затоа што не може да се спори присуството ничие таму, затоа што сите се пратеници и во контекст на тоа не е спорно пратеникот да може да биде и во тој кабинет и во тој, таа просторија и во тој контекст, кажем, јас се однесувам колегијално кон тоа и тоа е еден сигнал мој за односот мој кон сите пратенички групи, кон сите пратеници и нека биде тоа еден дел од тој камен спотицање што ќе почне нова ера на работа на собранието, со толеранција, со разбирање меѓусобно, без потреба на присилни средства, односно методи за работа на истото. Мислите дека е возможно поно што се случи во четврток? Па ние сите треба да се издигнеме над себе. Прво сме пратеници, без оглед колку сме
погодени лично, значи, со состојбата и со случувањето. Сепак, ние сме представници на нашите граѓани и треба да се издигнеме над личните чувства по однос на оно што се случило, имајќи предвид дека треба да отвориме пат за надлежните институции да си го кажат своето по однос на обврските надлежности што ги имат, за да можат да извлечат соодветни одговори и одговорности према тие што постапиле спротивно на законот кон институцијата Собрание. Сепак, како ќе биде тоа возможно, бидејќи МВР идентификува тројца пратеници кои што ги пуштиле насилниците да влезат во Собранието, на делот снимките се гледа како пратеници од ВМРО ДПМН дават насоки, се прегрнуваат, се поздравуваат со делот тепачите. Па затоа викам, ние треба да се издигнеме над себе, тие не треба да мислат од морален аспект. Сепак, други методи, други инструменти за Собранието по однос на пратениците, освен политичката, односно моралната одговорност, нема за можност ми да покренеме, но работа... Институциите треба да се покренеме. Институциите треба да се вршат својата работа. Затоа, викам, стваре на нивното лично чувство, како ќе се чувствуваат после сето тоа, не е предмет што би требало јас да се оптеретувам со тоа, затоа што јас треба да се сконцентрирам и ќе се сконцентрирам на оно што се моји обврски и надлежности по однос на функцијата председател на Собранието на Република Македонија. Господин Џафири, на риверот ви го ја забележувам значката со државното знаме на Република Македонија. Истата ја носевте и на средбите во Брисел, но тоа би рекла не ве спаси од првата политичка лекција од високата представничка на Европската комисија за безбедност и надворешна политика Федерика Могерини, која што без дипломатски ракавици ви порача дека треба да бидете председател на сите и да се остават на страна етничките и останатите интереси. Па ја не мислам дека сум добил лекција од никого. Моето однесување е такво како што е. И со ово што го спомнавте, јас сум председател на Собранијето и за разлика од пратеник е друго нешто. И од таа ситуација, јас сум бил и министер претходно во влада на Република Македонија и однесувањето по однос на односот кон институцијата и функцијата што ја вршам, мислам дека сум умел и можел да направам разлика од оно што е чисто политичка, односно партиска позиција, за разлика од оно што е институционална и представување на институцијата. И во тоа мислам дека нема никаква дилема по однос на оно што треба да биде дел од моето и однесување воопшто како носител на оваа функција, имајќи предвид дека дел од моите надлежности се вкрстуваат и се надлежности на председател на држава и други институции. Во тој контекст мислам дека покрај политичкото треба да рефлектира и државничкото во смисла која кажавте пред одно се работи за пратеник кој петиот мандат сум во Собранието и за тоа време, ако не сме научили политички што значи разликата од политичкото представување и државничкото представување, тогаш имаме проблем со себе, тој што не може тоа да се направи разликата. Ја за себе, имајќи предвид искуството кое што го имам во Собранието, можам да направам таа разлика и можам да знам кога сум пратеникот и представникот и кога сум функцијата, односно државничкото. Дали тоа значи дека албанското знаме кое што во кабинетот на председателот на Собранието ќе се пресели во просториите на пратеничката група на ДУИ? Знамењата стоја тамо кај што им се местата и секоја пратеничка група си ги има своите надлежности и во тој контекст и јас се однесувам и дали знаме мислам, на држава е моје местото во кабинет на председателот на Собранието? Треба да направите разлика меѓу знаме на држава и знаме на народ. Значи, во тој контекст нема причина никој да биде загрижен по однос на тоа, затоа што тоа знаме тамо не представува мене како припадник на делот народ. Во исто време е државен символ на Албанија. Затоа е тамо со државното знаме кое што е представено тамо кое што е местото. Сигуренста според законот за употреба на државното знаме има многу забелешки делот експертите дека не е поставено државното знаме тоа, тамо каде што му е местото. Поставено е. Поставено е. Само тоа е дело, тоа, ајде се,
не би сакал да влегувам во комуникација. Значи, поставувањето на албанското знаме предизвика реакција на цела демократска јавност која што го подржа вашиот избор. Моментот е многу специфичен, тензиите са многу високо кринати. Зошто првата работа што ја направивте беше да го поставите знамето провокација или право? Видете, токму во ситуации кога се тензиите на таква, на таков ниво... Уште толку да ги загреете? Не. Е, тука е разликата во поимањата и во размислувањата во политиката. Ја ве разбирам, таква е ве разбирам за перцепциите, но перцепциите треба да ги менуваме со однесувањата во смисла на тоа што во такви ситуации треба да се издивиме и да покажеме колку сме во состојба да се толерираме меѓу себе, затоа што ако одиме во дебата во која што јас не би сакал да навлегувам сега, ми е и јас лично бев толку толерантен 60 дена да слушам секаков вид на навреди во смисла на тензична иста ситуација, но затоа викам, моје размислување и моје убедување е дека во таков праг на тензија, момент на искажување и на можност да се искаже толеранција е знак дека нешто почнало да се менува на добро без да се загрози оно што е општо добро за општеството, за државата. Вие треба да рачунате на тоа колку толерантни беа граѓаните кои што исто така беа загрижени гледајќи ги тие фотографии, односно тие слики низ медиумите, а остана да не слушаат и да толерираат и линч, а може би и загрозување и на живот и на луѓето, односно на нивните представници. И во тој контекст треба да се земе ситуацијата како целина во смисла на оно што би придонело, затоа што толеранцијата кон тоа што го направи в тој ден, од другиот дел на граѓаните би значело дека се разбираат граѓаните меѓу себе и се подготвени едни други да се толерираат во такви тешки ситуации, затоа што тоа нам не е најнеопходно во овој момент. Ги видовте реакциите на јавноста? Па добро, се како да ги следам. Не вас не се кајате за путегот? Видите сега, јас не сум човек од кој за одлуки и животни што сум ги носел, па и политички, да седнам и да се покајам, затоа што се тоа одлуки, после кои не може да размислите поинаку, затоа што тоа е момент на одлука и од одлуката нема колку причина. Колку пратеници турци има во собранието, знаете? Јас ги знам. Или пратеници. Срби? Ги знам, како не ги знам. Бидејќи велите дека ќе бидете претседател на сите избрани пратеници, дали ќе се најдат обележијата национални на етничките заедници на вашето биро? Мене не ми пречи тоа, нека биде предлог на пратеничките групи кај што припаѓаат, секако мене не ми пречи. А вие сами го поставивте албанското знаме, не беше предлог па, на не треба, други? Па не требаше да барам, јас сум припадник на албанскиот народ и не треба... Па има како гесна добра воља на толерација, како гесна добра воља, зошто не ги наредите сите знамења? Како гесна добра воља, ви кажувам, нека се консултираат со пратеничките групи кај што се во коалиција. Јас, како председател на собранието и лично како Талал Џафери, немам никаков проблем со ничиј симбол, имајќи предвид дека секој си го има правото да се представува за оно што припаѓа и каде припаѓа. Ама сам нема да го направите? Па нема причина да го направам сам. Ви кажувам идејата, барем дека си биде нивно во консултација со групите кај што припаѓа. Па државничка наместо партиска? Па државничко е моје, треба да консултираат. Сега има други работи што треба да консултираат. Затоа што тоа тамо би навлегле и во други после работи кои што треба да ги регулира. Ке се отвори пандорината кутија, за кога ќе права, сакате да кажете? Не, сега тоа права, затоа викам и предизборно и постизборно се во коалиција, во коалициите, кај што се треба да ги регулираат односите тамо, а од моја страна и како политичар и како државник, значи немам проблем тоа да го исполнам. Законите во Македонија се јасни и тие треба да се почитуваат. Ако се случила некаква грешка, се надевам ке се поправи. Треба сите наши политички прекупации да ги ставиме во секундарно или терцијално значење. Мораме да испратиме порака дека уставот и законот не може повеќе да се газат во Македонија и тоа да се покажува како патриотски чин. Ова е изјавата на лидерот на СДСМ Зоран Заев во однос на реакција на поставувањето на албанското знаме. Јас не сум ја гледал таа реакција, сум бил. Ева ви ја прочитав дослов. Борете, ја читавте. Вие ја читавте ја... Имавте реакција од коалицијските партнери за поставувањето на знамето? Не, од таков вид како што
Вие мислите? Не, не мислам ве прашу. Добро, зато викам не, нема реакции, зато што тоа не е работа која што се случува сега, па за и наетнечи. Јас сум бил министер за одбрана и однесувањето било такво и немало никаква реакција од никаде. И, ма сега според Устав малку ви повисока функција да господин Анатолијев, втор човек во државата. Според Устав сум бил и министер за одбрана, така да по однос на Уставот и законите, тоа се работи регулирано и во таа смисла. Ако немало реакции за министер за одбрана Талал Џафери по односно за прашање, не разбирам зашто би имало реакции за председател на Собранието Талал Џафери. Сензитивен беше моментот, господине. Разбирам, ви објасним за сензитивността, ви објасним за тоа што моја проценка, а имам право на таква проценка, да ценам дека во определен момент, определено действие може би повише ќе допринесе на смирување на тензиите, затоа што ќе покаже уште еднаш дека граѓаните меѓу себе имаат разбирање да се толерираат без оглед која е постапката. Околу Могерини уште малку рековте, не сметате дека сте добиле политичка не, дипломатска апсолутно лекција? Не, апсолутно така, не, апсолутно не, ни од Могерини, ни од пратениците, ниту од... Не, ни ја расшири сликата, конкретно за Могерини. Во разговорите Могерини ја повтори острата осуда на Европската унија на минато неделното насилство во Собранието кој пратениците и новинарите. Таа го поздрави изборот на Талал Џафери за претседател на Собранието од новото парламентарно мнозинство. Рачунам да е тоа новинарски коментар. Не, не, ја цитирам сообштение од кабинетот на Могерини. Ворете, ама не е лекција. Истакнувајте дека тоа е улога што треба да биде над партиските и етничките политики. Не препознавате тука, ајде нека не биде лекција. Нема лекција. Реакција за поставувањето на албанската зона. Да беше реакција на Могерини или да беше лекција на Могерини, немаше да бидам првиот функционер од Република Македонија избран и во такво промптно време да сум примен од сите нивоа, значи во Брисел, и затоа не може да се смета како лекција или како порака. Ми е уште предходно во сите наши комуникации пред мојот избор искажено е која ќе биде надлежноста и постапувањето на председателот на Собранието. Јас сега сакам тука да ви прочитам неколку прашања од гледачите, бидејќи денеска во емисијата на мој термин на колегата Огнан Јаневски пишавме тема прашај го председателот на Собранието Талал Џафери. Со задоволство на сите можни прашања на почитувани граѓани. И токму за таа перцепција што ви зборував, најмногу прашања има токму околу поставувањето на албанското знаме. Ќе ги прочитам токму тие прашања, дел од нив, а за другите малку подоцна, како што ќе ни се отвараат темите. Значи, господинот Мусли Пајазити од село Буковиш прашува, дали сметате за да ги затворите сите дилеми околу ваквите моменти на знамињата, токму тоа и тој го потенцира. Треба да во вашата канцеларија да стоат турското, српското, бошњачкото, ромското знаме и да бидат во канцеларијата затоа што сте прв човек на Собранието еднаков за сите по ваша иницијатива. Одговорив на тоа прашање. По ваша иницијатива. Нема дилема, јас можам и да го иницирам тоа во постапка во комуникација со пратеничките групи да се изјаснат по однос на таа моја подготвеност и немам никаква дилема и никаква причина зашто би бил против искажувањето на припадноста на било кој граѓанин во Република Македонија која што е во рамки на оно што е право. Антонио од Скопје, како да ви веруваме дека на вистина сте борци за граѓански концепт, а не само декларативно, бидејќи по малите нешта и по деталите се открива нешто што не е доследно на тоа што го тврдите и што не доликува на таква функција. Дали сметате дека прво нешто што треба да направи председател на Собранието на сите граѓани на Република Македонија е поставување на знамето, почнува ќе да ги дразни луѓето, за кое што апсолутно нема никаква потреба. Зошто постулатите на неговата партија се токму еднаквост? По однос на ова прашање, мислам дека одговор најдобар може да се добие во Министерство за одбрана по однос на перцепциите на припадниците и на армијата и на Министерството за одбрана по начинот на извршување на мојата функција министер за одбрана. И во тој контекст ќе оставам на времето по истекот на мојот мандат председател на Собрание, граѓаните да ги разгледаат перцепциите и да направат компарација на перцепцијата во моментот на превземање на функцијата председател на Собрание и потоа по завршување на функцијата.
И јас сум убеден дека таа перцепција во позитивна насока ќе биде 100% променета. На кој јазик ја водите првата собраниска седница? На јазик кој што ми ја возможуваат законите во Република Македонија. Тоа е? Албанскиот и македонскиот. Можете да председавате со албански, со седница на албански јазик? Според законите можам. Според измената на кој закон? 2011 година. Според измената на законот за употребата на јазиците во 2011 се вели да се обраќа на седница, а не да председава. Избран или именуван функционер? Председател ти се обраќа и води, е председател и кога се обраќа и кога води и во тој контекст. Не ли е тоа малку растегливо толкување на законот за употреба на јазиците? Не е забрането растегливост. Ако во 2008 конкретно стои дека пратеник кој што не припаѓа на заедницата која што зборува на 20. 2017 сме и компарација со 2008. Председава со работно тело. Не соодветна за комисијата председава, спишува точно председава. Не соодветна компарацијата затоа што 2017 сме на 2008 и многу нешто се променети во позитивно во однос. Не, мене ми е само опрашањето дали треба законска измена за да можете да председавате. Добро, затоа викам. Вели се обраќа, не вели председава. Со устав не треба, со закон може би треба и тоа е средината. Значи треба да има законски измен. Па добро, во секој случај ќе покаже времето дека треба или не треба законска измена во контекст на тоа така и ќе се однесува. Дел од експертите и дел од вашата партија вела дека треба законски измен. Па добро, де, експертите имаат можност да собира 10.000 гласа, овој потписи и да настапат со тоа што го сметаат. А надлежностите на пратениците на владата и на другите институции се надлежности доколку сметат дека тоа треба да го искажат. Предвидено ли е во законот за употребата најновите измени што се договорени во парламентарното мнозинство оваа измена да може претседателот на собрание да претседава со седницата на албанскиот? Затоа ви викам дали ќе се однесуваме спрема уставот или спрема законот. Уставниот аманман овозможува. Добро, тој е различно ви... Затоа што се што се сега... Па добро се. Затоа имаше закон 2008, па имаше де... закон 2011. Сите ми е нешто што сме читале различно и затоа дојдовме. Не пишува дека може да претседавате со седницата на албански јазик. Затоа сите сме читале различно нешто и сме дошли до ситуација во која дојдовме. И сфативме дека не треба. Епа зошто се уште да се подгреваат тие? Не, не се подгреваат. Тензии. Сега нема, не се подгреваат тие тензии. Тоа ќе оставиме на времето кој ќе покаже. Не може времето да покажа. Закон е закон. Или го има председава, или го нема во закон председава. Затоа ви викам закон и устав. Ако го нема, треба да си донеса. До тогаш треба да председавате на Македонски. Собранието работи и функционира врз база на устав и закон. Односно, ако бил доволен уставот, немаше да има закон за употреба на јазикот во 2008 и измени во 2011. Ако така гледате законот за собранието, би требало да е противуставен затоа што... Не велам јас дека е противуставен закон. Само дека не пишува во законите. Законот за собранието е противуставен според таа логика, затоа што во уставот е стриктно кажано дека собранието функционира според устав и деловник. Затоа викам нема потреба. Не мислите потреба. Дека тоа ќе биде протолкувано како нова провокација во сила во вазовија на сустава? Не, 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 не. И сето она што си наслушавме во изминативе 60 дена албани... Не. Парафразирам, албанизација, кантонизација, федерализација. Дека состојбата која... е толку ја разбирам тензична поентата, и сензитивна. Ја разбирам поентата која ви е, ама не, не е така и нема да биде така. Тоа е. Можете да гарантирате? Ја не земам обрска да гарантирам за постапки нечи таму индивидуални или политички. Јас ви кажувам за процедурите, за постапките, оно што е собранието. Па за процедурите во законот за албански јазик не пишува председавање, пишува обраќање. Уставот на избран и именуван функционер. Уставот, уставот различно се чита петиот аманман. Не мојте се. Сите различно го читаат. Па како законот го читаме? Ама не, ако бил доволно уставот, немало да има потреба од два закони. Бев, мислам дека бев јасен по односно тој став и нема причина никој да биде загрижен. Тука правиме пауза за реклами, па се враќаме со дебатата.
Добро дојавте назад во студиото на 24. Анализа како да се залепи скршиното собрание и да се стави во функција на граѓаните. Главната дилема со која што вечерва анализираме и дебатираме со Тала Џафири, председател на собранието. Господине Џафири, писмото до председателот Иванов го опишавте, го известивте дека е избран нов председател на собранието, го известивте дека има ново парламентарно мнозинство, течат роковите, т.е. треба да почнат според изјавата на лидерот на СДСМ Зоран Заев од понеделник. Се сметаат роковите, така вели Заев, кој што ги има Иванов да го додели мандатот. Председателот го доби писмото вчера, од неговиот кабинет ставот беше само дека ќе постапи согласно уставот и досега во воспоставената практика. Очекувате ли овој пат Иванов да го додели мандатот? Прво и основно, ја сум ги завршил своите формално-правни обврски кои што произлегуваат од моментот на одлуката за избор за председател на собранието. Тие постапки се доставили до надлежни институции и не земам за обврска да коментирам оно што е уставна обврска моја, затоа што и во принцип уставот не дозволува да се коментира и да се расправа по него, него треба да се извршува на како што е пишано. Да, јас сега не беше тоа случај. Па затоа викам, ја не земам за обврска да коментирам сега ничие поступување по однос на постапките, затоа што секој кој што ќе постапи подлежи на соодветна одговорност за постапување, односно несоодветно постапување. И во тој контекст, јас си ги завршив своите обврски по односните прашања и по односно коментарите кои што се дават, не сакам да бидам дел од тие коментари, затоа што немам ни причина да ги коментирам. За мене е битно да е отворен патот за да можат да почнат да се да течат роковите, а од кога и како ќе течат роковите, тоа не е моја работа, јас да го коментирам или да дава мислење. Битно е дека е отворен патот институционално, затоа што како што е предвидено, председателот треба да го извести, председателот на собранието треба да го извести председателот на државата, јас тоа сум го направил и натаму настапуваат обврски на други институции. Кога председателот Иванов одби да го додели мандатот на лидерот на СДСМ Заев, иако доби доказ за од 67 подписи за новото парламентарно мнозинство, покрај другата рече дека има две пречки, пречката со роковите и таа другата суштинската според шефот на државата Иванов. Дали со вашето постапување првата пречка му е надмината на Иванов? Прво, сите мои ставови по однос на таквото однесување, како представник на Демократска унија за интеграција, сум ги искажал јавно, прецизно и јасно. Понатаму, нема да се бавам со такви оценки политички, затоа што функцијата председател на собранието не дека ме ограничува во такви... Не дека ме ограничува, него... Од вашите предходници слушавме политички ставови... Бара сепак од мене да бидам на висина на должноста која ја имам, да оставам институциите да ги извршуваат своите обврски содно на оно што е пропишено. И во тој контекст, јас сум отворил пат за оно што треба да се надмине разликата која што била во оно што се сметало дека е или не е онако како што се кажало до сега. И очекувам да се рефлектира од сите страни по однос на оно што е обврска која произлегува од моето писмо, како известие, како моја обврска законска и по тоа да постапат. Натаму не е моја надлежност да расправам. Моја обврска е да следам ситуација по однос на тие рокови што се пропишани во Уставот и во моментов кога во даден рок настапуваат моите обврски, моја должност тоа да го споделам со другите пратеници и во соодветно време и во соодветен рок, како што е пропишено, да закажем седница на која што ќе се расправа за програма и состав на влада. Политичките очекувања од сите во новото парламентарно мнозинство, лидерот на партијата од која што вие доаѓате, лидерот на СДСМ кој што е кандидат за мандатар, се дека овој пат председателот Иванов ќе го додели мандатот согласно неговиот став по средбата со високиот американски представник Хојд Брани, која што впрочем беше ваша прва официјална средба. Велите не сакате да го коментирате Иванов. Сепак вие се сретнавте со Хојд Брани по средбата на високиот представник со шефот на државата. Пренесе ли такви оптимистички пораки американскиот представник? Не.
нито па инсистирав да добијам таква информација од господинот Ји. Јас го информирав точно и прецизно кои се мои обврски и принадлежности и во кој временски рок која од надлежностите ќе ја исполнувам, со која динамика. Го информирав за оно што се уставни законски рокови по однос на постапувањето на собранието кое што треба да ја определи динамиката. И во тој контекст јас стојам на таа определба да во секој момент која ќе се искаже потреба јас да реагирам по однос на обврски што ги имам, промптно ќе реагирам за тоа што сакам да се ја поставам собранието да може да функционира онако како што е пропишано. Господин Џафери, што доколку председателот не го додели мандатот, а до собранието стигне предлог за програма на новата влада и новиот кабинет? Па јас не би посакувал таква ипотеза да биде во оптек. Би чекал да се надминат, односно да се поминат роковите кои што ќе ги определат и уставот и институциите, а сходно моите надлежности јас можам да постапам и по тоа, но оно што го кажав претходно, се надевам дека спрема оно што го кажа и лидерите на средбата, дека има такви убедувања, има таква перцепција, такво размислување дека овој пат ќе рефлектира Иванов, останува, за мене е тоа сигнал дека треба да се воздржам од некои действија, односно изјави и коментари, и во тој контекст нема потреба да го коментирам, затоа што во крајна инстанца јас ќе постапам према надлежноста која што ја имам како председател на собранието, а таа надлежност ми е дадена со устав и со закон. Собранието е единствено надлежно да одлучува по однос на програма и состав на влада, и во тој контекст, затоа што собранието е, тоа е признаено и пропишано право на собранието, тоест на мнозинството, а доделувањето мандат е пропишено изричита обврска на институцијата тоа да постапи, и доколку не постапи некој, уставот не вика дека треба се прекине процес. Уставот вика се избира влада онако како што е пропишено со процедура. Колку би можела се оспори по таа таква одлука? Па не може да се оспори ако е уставна одлука. Уставна надлежност изричита на собранието да избира влада. Како ќе се оспори? Кој ќе го оспори? Колку евентуален расплет на состојбата таков може да биде, би рекла, и ризичен во овој амбиент, особено по она што ни се случи во четвртокот, дали може да биде тригер евентуално за нови наследства? Не за наследства. Ја укажувам дека 27 април е поука од која веројатно и самите тие што дискутира по однос на тоа го разбрале и го сфативме. Јас немам дилема за таа поука, дека треба да се остави законските процедури да се решаваат за тоа, односно правото на мнозинството пратеници да одлучува по тоа дали ќе биде една или друга одлука во процедура која што прочем и пропишали со устав и со закон. И во тој контекст не би требало да биде, затоа што институцијата која што е обврзана да постапи според уставот е таа што треба да постапи спрема обврската за да избегне постапување на собранието онако како што предвидува да постапи во ситуација ако не се постапи од друга институција. Затоа пак кажувам, државата не може да биде заложник на една одлука за непостапување нечие, ако е тоа пропишано како обврска. Затоа што таа обврска е пропишана со прецизни предуслови кога е настапуваат предусловите, односно обврската. Да, пропишано е право уставно да определува мандат, но тоа право преминува во обврска откако се исполнети определени услови, предуслови пропишани со устав. А тие предуслови е да е конституирано собранието, односно да е искажано јасно мнозинство во собранието, да е информиран од тоа мнозинство, значи од председателот на собранието, дека е настапено такво мнозинство, искажено јасно такво мнозинство, и од тој момент определен рокот со устав да
се обврзува, значи, во тој рок да додели мандат. И во тој контекст појасно не може да биде никако, затоа што не сакам и во ова прилика јас не го толкувам уставот, не го читам тако како што е. И се постапува со тоа. Околу евентуално можна ескалација повторна на состојбата да биде тригер, евентуалниот таков расплет избор на влада без мандат што никој не го посакува, како што рековте, заради тоа што ве слушав пред неколку дина на интервјуто за телевизија 21, ги изразивте своите сомневања околу она што се случуваше на 27 април околу можноста за сценарио кое што би предизвикало воведување на воена состојба. Колку ваква нешто, седница избор на влада без мандат би можело да значи втора шанса за евентуално такво сценарио? Не, втора шанса тоа. Евентуално. Не. Не би смело ни да се мисли тоа да се направи. Се не би навлегувал да го коментирам оно што сум го кажал. Да, ќе зборувам од друга аспект. Од друга позиција сум искажал, значи таа анализа на 21 телевизија Клик Плюс. Добро, не мораше толку реклама да направи. Па добро сега, окей. Друга телевизија. Велите дека нема. Тоа било најава на сценарио кој што сум лично сум го предвидувал како сценарио и сета она дебата што се случуваше во собранието водеше кон еден таков заклучок. За жал се оствари тоа сценарио. Остави голема црна дамка во демократијата и во функционирањето на институциите и што побргу тоа да го одминеме и да не ни се повтори. Не може сега да постапите по некои работи кои што минато. Мислам, джабе што било предвидено, ако не можело да се спречи, очигледно дека мнозинството треба да постапи по оно што е волја на мнозинството, а постапките, реакциите други се тие кои што беа. Потом, ги знаете роковите, мислам, апсолутно, во однос на изборот на новата влада, кога можеме најоптимистички, најрано да добиеме нова влада, доколку се тече согласно уставот и доделување на мандатот? Па сега не може да се предвиди затоа што се зависи од да, не може точно процека, тоа... и се во крајни рокови ако одиме. 30 дена се во смисла на рокови доколку одат двете институции по крајните рокови уставни 10 плюс 20, тоа се 30 дена. И од 30-тиот ден од како ќе се достави предлогот на програмата и составот на владата во собранието, собранието има рок од 15 дена да закаже седница, што не мора, во тој рок, значи 15 дена, што не мора да биде 15 дена. Битно е да се обезбеди на пратениците да им се дае соодветниот рок кој што е пропишен, да можат да ја простудираат програмата, предлог програмата. Добро, не значи дека мандатарот 20 дена ќе се оставува да одиме во крајни рокови. Но и јас не очекувам да се оди во сите крајни рокови, затоа што прочем и како председател на собранието нема да ги оставам крајните рокови да закажам седница, затоа што оптималниот рок е 3 дена да ви се даде на пратениците да ја читаат и да ја простудираат, проанализираат значи програмата и предлогот на владата. И времето кое е предвидено за расправа кое што не може да се избегне и последниот ден, колку и да има останати за дебата, се прекинува дебата и пред полноќ, трети ден треба да се гласа составот на влада. Тоа више сега тие што можат комбинаторики да прават, нека си прават комбинаторики сега која би било, што би било, како биде. Кандидатот за мандатар најави дека би можело да се случи до крајот на месецот, Македонија да има нова влада. Јас не исклучувам таква можност, постои доколку не се оди во крајни рокови, оние два рока што ги спомнав претходно. Затоа викам, јас и ги гледам крајните рокови и се обходувам по тоа. А знаејќи мојот рок кога почнува, а мојот рок почнува во оној момент кога ќе добијам како председател предлог програма, јас сум должен веднаш да им го доставам на пратениците, што нема никаква пречка тоа и да го сторам, и настапуваат моите рокови по однос на седницата и крајот на седницата. Тоа е. Господин Жафире, висока државна функција, ама имате и висока партиска функција, бевте дел од сите оние централни претставателства. Имате. Од сите оние дебати за нова влада, за ново мнозинство и така натаму,
Може ли да очекуваме изненадување во новата влада? Во однос на имиња, во однос на ресори? Председател на Собранијето по Устав ги става во мирување сите... Добро, знаеш. Добро, ги става во мирување и во тој контекст... Не сте било јас... кој во дуј? Ги знае да се... работите? Во секој случај сега, ја не сум без комуникација, прочел, јас сум пратеник. Прво сум пратеник на пратеничката група, па сум станал председател и во тој контекст, но не би сакал јас да ги коментирам работите на оно што е одлука на партиски орган, тоа ќе се расправа тие тамо, јас тамо не учествувам и во тој контекст се однесува онако како што треба да се однесува. Очекувате ли проблеми во парламентарното мнозинство, кое што вие како прв меѓу еднаквите ќе треба да го координирате заедно со останатите претеници на ВМРО-ДПМН, меѓутоа вие сте прв човек на парламентарното мнозинство во Собранието. Во однос ве прашувам, апропо на што се случи со на денот на вашиот избор со претениците од БЕСА. Прво, пењето на албанската химна, која што од мојот впечаток, бидејќи бев таму, е дека сите бевте затечени, и вие, и вашите колеги претеници, а потоа и негласањето, иако они од БЕСА претениците кажаа дека нема да ве подржат. Гледате, сега во собранието никој нема да биде тепан за неговото постапување на говорница. Секој има право да добие право на говорница она, според оно што е пропишено како регулатива. Во тој контекст... Не мислам во однос на некој закон и поминување, лични ставови, лични партиски рејси. Па дебата е тоа, сега ќе се отвори дебата и на крај на дебатата се гласа. Дете ми кажувате кога во Шведска да живеем. Па не во Шведска да живеем. Па сега не можеш да, не можеш да преюдицирам која ќе биде однесувањето на многу, не. Да преюдицираме која ќе биде. Меѓутоа многу партии, релативно многу партии се во парламентарното мнозинство. Затоа има редовни и сите нешто што треба да се искажат, првично се најавуваат на координација и од привика ќе се знае за секоја... Очекувате да се пегла таму стане. Од оглас е случај, значи тоа е процедурата. Значи, не... Бидејќи според искуството во минатите состави не комисиск... стигуваш испеглано стигна. Има комисиска... има комисиска расправа каде што и тамо се дебатира и на крај се гласа и во контекст на процедурата, таа е процедура, не може да се избегне. Сега... Не, јас знам дека знаете па, процедурата, разбирам, ве прашувам политички. Хипотетички... Политички ве прашувам. Па нема што да ви кажам политички која е тоа процедура. Ја не можам да сонувам за нечија политичка одлука како дел од мнозинството или воопшто како дел од собранието. Дали мислите дека имате тешкоти да го координирате? Па ја мислам дека во принципијален аспект нема да имам тешкоти и да се искоординирам. Другите аспекти на пеглањето не се надлежност моји. Тоа треба да дојдат тамо кај што ќе дојдат прво на влада, ако се предлог на влада, или во пратеничка група, ако се предлог на пратеници или на пратеник. Во секој случај тоа и била воспоставена пракса дека и внатре коалицијата да нема предлози од една страна, односно еднострани предлози без соодветна претходна консултација или барем најавот и нема некој некому да му брани тамо, види, ми сме коалиција, па немој да предложиш. Да. Него се најавува колегијално, коректно е да добро, се најави. Имаше случај кога партиски рейтинги вие и ВМРО си кревавте, па така стига едно партиски закон. Добро, стига, па се враќаат таму кај што требало да се вратат и тоа е, мислам, постапка, процедура е. Мој совет е помалку такви работи да има, затоа што сепак ја не можам тоа сега да го толкувам. Чувате ли блокада на собранието од ВМРО-ДПМН доколку решат да останат како претеници во законодавниот дом? Па не, ева, видовме за таа една трета точка, таа фамозна комисија за избор и именувања, 60 па, дена траеше дебата. Дажам, ја не очекувам сега да расправам хипотетички што може да се случи. Ама тоа се случи веќе, пред да ви изберат. Очекувате ли ВМРО-ДПМН во таа насока да продолжи? Немам причина да се обтеретувам со тоа. Кажав на почетокот, јас сум сконцентриран да ги исполнувам своите обврски и надлежности онако како што се пропишани. А правото на одлука партиска, политичка е право на оние што се во собранието и во секој случај јас тоа не можам да го коментирам. Тоа ќе влие на работата во собранието. Ако еден закон е заглавен 5 месеци на комисија... Во секој случај на комисија, ма тоа не е пречка за пленума да се работи. И за комисијата по однос на други прашања. Значи, поинако е работата во комисијата од она што го видовте... Добро, ја споменав
хипотетички комисија. Ите на Сидница. Комисијата за избори ни беше 60 дена заглавена на Сидница. Да, ама не мора да значи дека ако е таму заглавено и дека е заглавено све собранието, затоа што комисијата може да расправа по тоа односно прашање со години, а другите работи да течат онако како што е предвидено да течат и во тој контекст. Мислите дека не може, не може да се блокира? Да, процедурите нема да дозволат да биде блокирана работата. Не може да се извлече паралела. Мислите дека нема да може па, да биде блокирана? Не може да се извлече паралела. Значи, ово што се случува во сега со оно што е работа на комисиите, затоа што има разлика во нештата. Рековте нема да коментирате евентуални политички одлуки, сепак ако случајно дојде до бојкот на собранието од партијата која што има најмногу претеници во законодавниот дом, тоа не е прво убаво, не е да, за гледање убава слика бојкот на собранија за ниеден, ниту е пријатно за ниеден председател на собранието. Бе, тоа не е пријатно за председател на собранието. Имавме така случај еден куп во минатото. Но сега, затоа викам, не би требало да се зема теркот кој што бил. Впрочем, пак, кажувам, ако е одлука и придобивките и последиците по однос на одлука ќе сноси субјект кој што ќе носи таква одлука. Собранието дори има мнозинство, може да работи и во ситуација кога не се присутни абсолютно тој дел, затоа што таква пракса е воспоставена како пракса и не може сега да спорите. Да. Ќе добијат малку помали плати, ама собранијата ќе функционира. Нели имаш измени некој во однос на закона за собранијата? Има, сега. Добро, господине Џафери, имам уште релативно кратко време. Сакам да го отвориме крвавиот четврток. Вие бевте цело време во салата, то во тој фамозен ќош во кој што разраената толпа, гневната толпа што влезе да тепа пратеници, ги стави пратениците буквално. Загрозен ли ви беше животот? Почувствувавте ли дека ви е загрозен животот? Па добро, директно, како последица, можна е, не само мојот живот, сечиј живот беше загрозен таму, како последица на однесување на толпата. Но основна реакција лична, имајќи претходно искуство, значи, постапив и се однесував онако како што од професионален бекграунд аспект си реагирав кон ситуацијата да бидам во ситуација да имам преглед пред себе, од страна да немам можности. Но, сум го кажал и го повторувам дека пратениците од мнозинството и оние кои што ги осигура како физичко обезбедување на екс-министр за внатрешни работи на лидерот на СДС, кои што беа присутни, се ставија во директна заштита, значи на председателот на собранието. Тоа сум го кажал и го повторувам. Оти тоа јасно и се гледа и од снимките. И како резултат на тоа, значи е спречена можноста да се дојде во физички додир со председателот на собранието, т.е. со мене. И, но како ситуација, значи, потешка, по лоша ситуација, како политичар не може да доживиш, освен таа ситуација. Да верувате, па, дело, како политичар, затоа што ги сметам сите мие што го доживеевме, тоа затоа што едно винари... Сметате ли, го споменавме сценариото, сметате ли дека луѓето кои што влегоа со црни маски и со црни маечки, кои што директно знае каде да се движат, знае кои каде се наоѓа, собранието вие знаете дека е лабиринт. Некој од надвор да влезе, тешко дека ќе најде од прва каде е пресцентарот, дојдоа со намера да убијат пратеници. Па тоа не треба да се тврди овде. Тоа се гледа и од снимките, дека луѓето кои што така дошле маскирани, со која друга намера дошле? Освен со намера да линчуват, а во крајна инстанца и да елиминираат физички определени луѓе. Е, кои се тие луѓе, сега безпредметно е да ги именувате по имени, што се виде и исходот кои е. Не, очигледно беше дека луѓето или биле упатени од други луѓе, или беа запознаени претходно со сите простории. Видете, јас пак ќе кажам,
od onaj moj background imam i lične analize po odnos na profesionalno to i neprofesionalno to odnesuvanje na ljude to, se gleda ko je obučen za što i ko je del samo, ajde, motiviran od, od euforijata da si vlezem u sobranijeta. Zato što ti je što se vlezim euforično u sobranijeta si odat kako mravki po prostoriji. Ma ti je što se celno vlezeni, znači se gleda da je kad taman se upatni tamo kaj što da je nasočeno da se upatat. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски рече дека ако влегле и сакале да убијат, ќе убиеле. Нема да коментирам. Сувишно е коментар било каков. Поготово лидер на политичка партија, која со години била дел од власта, со таков став, мислам дека нема потреба за коментар. Менше Фириш, што е со потврлањето на полицијата? Колегата Дамјан Чунихин, снимателот, кој што беше со вас заглавен целиот тој период. Јас не знаев дека... кој е, како лично само знаев дека дел од новинарските екипи, како помлад што си го гледав покрај себе, си го храбрев да седи до мене така па, и да си тоа, чува глава. Па сигурно тоа безбедно излегол, бидеќи бил до пресателот на свиданијата. Беше и до мене така. А сведочи дека неколку пати ве прашал кога ќе интервенира полицијата, имате ли контакт со министерот, имаше сведочење и од претениците дека сте се обиделе да го добиете министерот. Па јас се гледам и на снимката дека цело време зборувам и комуницирам и тоа на два телефона. Морам да го кажам сега, ово не сум го кажал. Точно јас комуницирав и со министерот за внатрешни работи. Му укажав за ситуацијата, затоа што уште кога ја држав изјавата на македонски. Кога ми ќе го видов маналетот, видов. Пошто на мониторот од десна страна се гледа сликата на двор што се случува. И во тој момент гледам дека ќе настапи тоа што сме го предвидели што се случи. Му кажувам на министерот дека луѓето легуваат веќе во собранието. И неколку пати во комуникацијата ми тврдеше дека издале таква наредба како министер кон хиерархијата надолу, значи кон директорот и шефот на штабот кризе. Но му викам дека тие наредби треба да ги провериш затоа што луѓето што се упатени по таа наредба очигледно отишле во спротивна насока или воопшто не реагираат. И по некое време со друга комуникација уште му укажав ако е потребно лично да оди да избере луѓе на кои што врз кои што има директна команда да ги избере и да ги води директно во собранието и да иде со нив. И по некое време значи се појави првиот полицаец од специјалните единици пред нас како пратеници кои што бевме во тој дел испред толпата. Сликата е мизорна затоа што ни него не го поштедиле со повредите и кога дојде пред обезбедувањето на Заев и на Оливер, го симна шлемот и тогаш се виде дека крвари по главата, само кажа дека да не бринеме, оти се влезни внатре и се повлече назад, за да може и нему да му се укаже прва помош. Јас како председател ги знам, тие луѓе сега веќе дознав кои се. Нормално дека во делот на моји надлежности ќе обстојувам тие да бидат делот обезбедувањето на собранието, затоа што професионално настапиле, без оглед на можни поинакви наредби кои што се дадени во Министерството. Господин Джафири, како дојде до таква ситуација, таква поделеност на полицијата? Буквално да нема наредба да се спаси вториот човек во државата, пратеници, новинарски екипи, служби, таму имаше жени, имаше бремени жени од собраниските служби. Министерот Мухију директно го посочи директорот на БЈБ Митко Чавков за одговорен за... Министерот на конференција за печатот го кажа, мислам дека беспредметно повише јас да коментирам, да коментирам затоа што и спротивна наредба тие полицајци
izvršile nečije naredbe, iako po zakone zabrane to izvršovanje naredba čije izvršovanje podrazbira vršenje krivično delo ili učestvo u vršenje krivično delo ili obezbedovanje izvršovanje krivično delo, kako sakate pravno da go tolkuvate. Во поединечното постапување на институциите, секако како надлежност, ќе подлежат под законска одговорност. Не тоа што го бара собранието и некој друг, него законите се тако поставени. Оти законот во за внатрешни работи, законот за полиција, законот за одбрана, законот за служба во армијата, се структурни системски закони кои што ја предвидуваат ситуацијата извршување, односно неизвршување наредба, а неизвршувањето на наредба е кривично дело, санкционирано со кривични законник, и во тој контекст, мислам, институциите имаат материјал доволен да постапат. Може ли да се сега ме прашувам повеќе и како човек, и како некој што долги години бил во Собранијето, може ли воопшто да се коментира моментот дека тројца актуелни пратеници пуштаат насилници за да ги тепаат нивните колеги? Па ја мислам дека е тоа само по себе коментар. Не би требало повише да се коментира. Јас сум го кажал и по тоа прашање ставот, по однос на колегата, е колега, пратеник се уште, докторот Сашо Охрид, кој по вокација лекар, од морален аспект, колку и да имал политичка одлука, не смеел тоа да го прави. Хуманист, лекар, школуван, предодреден, професионално да лекува, да спасува животи, а не да придонесува кон загрозување на животот, но оставам на нив да живеат со тоа. Ти мора да живеат тие со тоа. Ние ќе ги одминеме тие шокови. Јас ви кажав и на почетокот за себе, уште утре дента почнав да ги исполнувам обврските кои што произлегуваат од функцијата, но тие нека живеат и како ќе живеат, тоа е нивен избор после тоа. Ќе дојде, тоа ќе се гледа и кога ќе дојдеме веројатно и во соодветна собраниска расправа по тој настан, ќе се видат себе си сите. И... Не, во ова анкетна комисија? Па ја не мора јас да најавувам, тоа е обшта процедура, надлежност. Веројатно мнозинството ќе иницира, затоа што за тоа треба 10 пратеници да иницира и многу куса немаме, вие велите дојдоа да убијат, немаме кривично дело засега за осумничените обид за убиство. Нешто е учество во толпа кое што ќе изврши кривично дело, обид за убиство немаме според квалификациите во јавното обвинителство засега вело. Не знаеме како ќе се прошири истрагата. Добро. Тоа е обврска на институцијата, нека се постапи институцијата. А нема ни постапки за организаторите на протестите, нема ни постапки за поттикнувачите, кои што изминатиот период слушавме сега ќе изјави? Па тие одговорности не застареваат. Тоа се работи кои што во секој момент може да се покрене. Не може организаторот на протестот да се амнистира од одговорноста за текот на протестите, ако во сред протест луѓето кои што ги извел на улица му одат во правесно извршување кривично дело, а да сметат дека не се одговорни. Но тоа не треба јас да го кажу, тоа предпочитувам институциите ќе го спроведат и ќе донесат соодветни заклучци за тоа што со закон е пропишено, значи правото и одговорността. Јас не спорам по однос на право на граѓанин да протестира, мирно да искаже несогласување своје по односни прашање, но обврските, оние што ги имаат, треба и да сносат одговорности кон оно што е зацртано како одговорност. Тужите? Не чувствувам лична потреба да тужам, затоа што поголема тужба од тоа да живеат со тоа што го направили, нема. Господин Џафири, јас ви благодарам што вечерва бевте гости во 24. Анализата, надевам дека во периодот кој што следува, скршиното собрание ќе успее да се состави. Јас сум убеден дека ќе успее. Ви благодарам. Почитувани, вам на вниманието ви благодарам. Останете и понатаму со телевизија 24.